15-годишно момче од Челопек се здобило со повеќе повреди по главата и телото од како утринава било искасано од куче шарпланинец на неговиот сосед. Големиот шарпланинец излегол од боксот каде бил чуван и премнал во соседниот двор, каде го нападнал момчето, го соборил на земја и почнал да го каса. Ужасната гледка прв ја здогледал чичкото на момчето кој успел да го оттргне од кучето и веднаш да го однесе во Тетовската клиничка болница. Според информациите од лекарите, момчето имало 4 повреди од каснување на главата и една гребаница на левата над коленица. А по укажаната помош е задржано на лекување и прима антибиотици. Веднаш по добиената пријава за нападот, полициска екипа по извршениот увид во Челопек писмено го предупредила собственикот на шарпланинецот. По утврдувањето на видот и карактерот на повредите, за собственикот на кучето ќе има соодветен поднесок, најавија од Тетовската полиција. Граѓаните на Тетово очекуваат од собствениците на домашните миленици да се придржуваат до прописите, што предвидуваат дека кучињата треба да бидат врзани со ремен и да имаат заштитна маска на устата. Треба да има нормално на устата ставено, да не може да тие се сигурни самите собственици, ама меѓутим граѓаните не сме сигурни. Тоа не може да имаш поверење. Тоа е да може за еден трен да те апне. Се чувствам безбедно, ако носа маска. Ако не носа маска, не се чувствам безбедно и тоа. И сметете дека треба да ги да носат маска? Треба да носа маска, да, врзани, да не бидат пушени за тоа. Зависи кој како ги шета. Ама има и луталици. Има и поите така, ноќо. Дали вие се чувствувате безбедно? По ден да, ама по ноќем не. Од друга страна, за собствениците на вакви домашни миленици, поголем проблем се кучињата скитници. Ја имам куче го шетам без ланец. Ама знам дека не гаса, разбираш. А дали сте запознати со прописи? Треба да ги вакцинираа, валјда, да ги трна. Пред околу една недела, тела на десетина најверојатно отруени кучиња скитници беа оставени на претоварната станица на ЈКП на влезот во градот. И по само еден ден, нивните мрши беа отстранети. Засега не се дозна ниту кој ги отрул кучињата скитници, ниту кој ги отстранил мршите.